Profesore, go promovirate trudot na професор доктор Трајче Стојанов. Може ли накратко да ни кажете за вредноста на овој труд и тој каже дека треба да биде темел за натамошни истражувања, но што очекуваат, што може да очекуваат оние кои што го земат враце овој труд? Да. Па вака трудот е импозантен, значи во поглед на обемноста и педантноста во истражувањето, ги ја има истражено целосно еден сегмент од руската философија од 18. 19. и почетокот на 20. век, така наречена руска религиска философија, така што луѓето добиваат една идеја за патиштата по кој што се движел рускиот философски и воопшто мисловен дух од тие епохи. Значајноста на делото не е само поради тоа што представува еден, да кажеме, исклучителен увод во таа проблематика, туку отвора прашања кои што не засегаат и нас како култура, бидејќи во основата руската религиска философија е философирање и обмислување на светот низ призма на православната философија, култура, естетика. И прашањето што ги поставува мојот драг пријател Трајче Стојанов директно не засегаат и нас како култура, имено дали можеме на светот и на собитијата во светот да дадеме автентичен прилог на некаков мисловен филозофски систем, бидејќи тоа прашање си го поставувале руските философи, се уште е тоа отворено прашање и во Русија, но верувам и овде, бидејќи делиме иста, да кажам, универзална матрица со руската култура, бидејќи во основата православната философија на православната црква не засега и нас како народ. Дали може да се каже дека можеби вредноста за државава на ова дело, на овој труд, ја надминува само научната и филозофската дејност? Дали може нешто пошироко од сето ова државава да очекува? Така, апсолутно. Видете, како народ, ние. Да, видете, во основата филозофијата е дејност која што е упатена кон целината. Например, Дерида, многу од англиските филозофи сметале дека не е философ затоа што неговото влијание било многу поголемо во литературата, во социологијата, во филозофијата на политиката, одошто во номинално филозофската дејност. Така што филозофијата во принцип е упатена кон тоа да се однесува на целиот свет, така што апсолутно тоа важи за овој труд. Овој труд ја засега целосно нашата култура како целина, не само номинално филозофската област. Професоре, кое е значењето на вашето дело кое што го промовиравте денеска во Македонската академија на науки и уметности и рековте дека треба да биде темел за нешто што во иднина треба уште повеќе да се истражува и проучува? Па затоа што руската култура и оваа книга всушност на некој начин многу блиска до македонската, особено како две православни славјански нации. И многу малко е истражена таа философија кај нас. Значи, значењето се огледа во тоа што може би на фонот на оваа философија може да се научиме како да философираме автентично, т.е. како да философираме по-македонски. И тука се може би огледа најголемото значење на оваа книга, која што ете денеска и се приопштува на македонската јавност, а која што во голема мера е дел од мојата докторска дисертација, одбраната дури пред 6-7 години. Значи, се пишуваше 5-6 години, се дотеруваше уште 5-6 години и еве го резултатот со овие три тома руска религиска филозофија. Ако разборав 10 години, може би потрошивте од вашиот живот на неа? Па сигурно, да, тоа е нешто со што се занима практично целата моја досегашна скромна академска кариера. Околу 10 години се пишува овој труд, околу една третина, може би повеќе, влезе во докторска дисертација, другото е допишувано подоцна на измојот престој во Русија, во Соединените Американски држави, дома тука во Македонија, секаде бев на некој начин обседнат со оваа тема и ете го резултатот денеска. Рековте пред присутните дека практично е недоволно истражена до сега област. Што значи тоа? Дали има интерес и понатаму за истражување од помлади истражувачи? Па јас се надам дека има интерес затоа што е блиска на нас. Многу е блиска на нашиот филозофски хабитус, на нашиот дух, на нашата духовност и така натаму, а не навистина не истражена затоа што ова е прва од ваков вид во Македонија. Има спорадично по некоја монографија од македонски автори, по некој превод и така натаму, но главно нема вакво систематско, сеопфатно истражување на руската филозофија. Благодарам. Благодарам.